ВМРО ДПМНЕ останува на ставот за технички министер за внатрешни работи да биде полковник Драган Ковачки и ја повика СДСМ да го прифати предлогот. Од опозицијската партија не сакаа да ја коментираат изјавата на Гордана Силјановска, која уште вчера рече дека според уставот активно воено лице не може да раководи со МВР, но дека овој предлог не е преседан. Од ВМРО ДПМНЕ не откриваат дали по вчерашната изјава на Заев имало телефонски разговор со Мицковски и што се договориле, но велат дека меѓусебните консултации продолжуваат. Апсолутно, ако гледаме според тие изјави, апсолутно дека нема пречка, не би требало да има пречка и сега да биде направен таков преседан, особено што се работи за технички министер кој што треба да даде една регуларност во изборниот процес. Да нема да влезам во уставни толкувања. Поставен е предлог, тоа што бараме и тоа што повикуваме е да не се одложуваат работите, да не се кочи професионалец, предлог кој што би требало да влезе на местото технички министер во Министерството за внатрешни работи. По вчерашното оспорување на Ковачки за технички министер, денеска опозицијскиот лидер Христијан Мицковски се јави со реакција на својот Facebook профил. Поставувањето на врвен професионалец на чело на МВР без ниту една дамка во кариерата не е природна средина за челниците на власта. Наместо ова да биде правило во нормална држава, ваквиот предлог се доживува како исклучок и затоа е голем отпорот во власта. Предлогот на ВМРО ДПМНЕ спротиве на уставот и затоа партијата треба да предложи друг кандидат. Преку соопштение го повторија ставот на владеачката СДСМ. Оттаму вела дека членот 97 од уставот е јасен и кршењето на уставот не е и не може да биде ниту право, ниту правда, ниту принцип. Политички е целосно погрешно да се промовира кршење на највисокиот правен акт во државата уставот. Ниту една политичка партија пред граѓаните не смее да помисли да излегува со неуставни предлози. Ја повикуваме ВМРО ДПМНЕ да се издигне на висината на задачата и одговорноста која има со влезот во преодната влада и порачуваме дека остануваме отворени за наоѓање прифатливо решение со кое нема да се крши уставот. Премиерот Заев вчера сепак остави простор дека до 3 јануари, кога треба да биде изгласана техничката влада, се уште има доволно време да постигнат согласно со Мицковски. Сакам да дадеме шанса, навистина имам уште неколку дена пред нас да изнајдеме кадровски решенија кои што ќе пополнат преодната влада, за да може да се тера процесот. Секако ќе разговараме за ова прашање, верувам дека ќе најдеме решение. Дојдовме до тука, ние законите ги согласивме, поминаа во собранието, двете страни и опозиција и власт покажаа волја дека сака да одат по она што е разговарано и верувам дека можеме да успееме. Лидерот на ДУИ Али Ахмети по вчерашната средба со Мицковски рече дека се работи за професионалец и докажан во својата кариера, но не спомна ништо дека тој предлог е спротивен на уставот. Од оваа партија за ТВ-21 велат дека за тоа оценка треба да дадат компетентни институции. Ние разговаравме за подготвеноста и компактибилноста на кандидат за технички министер за внатрешни работи за да се обезбеди општо прифатлив изборен процес, согласно законот за влада и пражинскиот договор, додека за правните и процедурални прашања треба да се произнесат компетентните институции. Доколку се усогласат власта и опозицијата на 3 јануари треба да се гласа техничката влада, во која, како што предложи СДСМ, технички премиер ќе биде Оливер Спасовски. Мила Царовска ќе го преземе вице-премиерското место за економија на Кочо Анѓушев, кој претходно најави дека по нова година заминува од функцијата. За дополнителни заменици избрани се Славјанка Петрова за МВР и Санела Шкријел за Труд и Социјала. Од ВМРО ДПМНЕ се уште не откриваат и кои се другите решенија кои треба да ги предложат, и тоа за технички министер за труд и социјала, како и дополнителни заменици во Министерствата за земјоделство, информатичко општество и администрација и во финансии.